Една сугестија околу преведувачките услуги, како би ги намалиле. На пример, она што ќе треба да го праќате до собрание, до влада и до било која друга поголема државна институција, консултирајте се со правници, ќе ви кажат дека може да не го преведувате и да не плаќате пари за тоа, затоа што во собрание има преведувачи и секој закон кој што, текст кој што доаѓа, секој текст кој што доаѓа тука се преведува. Значи така, и помалку финансиски средства ќе потрошите, и помалку време ќе потрошите. Слободно консултирајте го законот, да, во Скопје, да, има потреба, значи, кога велиме закон за употреба на јазиците, велиме закон за употреба на албанскиот, турскиот и останатите. Верувам дека кога ќе праќате, да речеме, нешто во Крушево, ќе треба да го преведете на влашки. Верувам дека кога нешто ќе праќате во Куманово или не знам каде беше турскиот јазик официјален, сигурно нема да Во Куманово е српски, колега. Српски е. Благодарам на исправката, колега. Сакам да ви кажам дека во институциите, влада особено, и собрание, ние тука имаме преведувачи и знаат самите колеги, добиваме материјал, ќе каже претседателот на комисијата: „Извинете, колеги, материјалот не е преведен“, даваме пауза, се преведува, за ден-два се добиваат материјалите. Чисто како олеснително за вас, како институција, да си знаете да не трошите време, пари и ресурси за превод. Благодарам.